Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како се врши издавање на историјат на работни односи. Тоа е документ М1 или М2. Секое лице кое е вработено или било вработено може да добие извод од компјутерскиот запис на пријавата-одјавата во социјалното осигурување, која е регистрирана во евиденцијата на Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија. Овој документ е познат под името М1, М2. Истиот документ М1, М2 може да го добие и секој работодавач за лице с кое е вработено или било вработено кај него. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги, uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емејл адреса, и во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Животни настани“ и од подменито ја бираме опцијата „Вработување“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Издавање на историјат за работни односи“ за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кое ќе не однесе на делот за поднесување на барање за оваа услуга. Овде, од паѓачкото мени, избираме јазик, при што со изборот на јазикот започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, следен чекор е да се кликне на „Поднеси“, при што ни се покажува веќе креираното барање и следен чекор е да се кликне на „Потврди“. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на „Зачувај“, но и да се откаже истото со кликање на „Откажи“.